Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Денес ве носиме на патување во источниот дел од Македонија, во подножјето на Малешевските планини, на надморска височина од 670 до 1050 метри, во така наречената Мала Швајцарија, односно градчето Берово. Претплатете се, вклучете известувања и уживајте во убавините на Македонија. При нашето пристигнување во Берово, прво место кое го посетивме беше Беровското езеро, лоцирано на 6 километри од градот, по патот за граничниот премин Клепало. Езерото се наоѓа по течението на Клепалска река. Поради релативно високата надморска височина, околу езерото температурите во лето се во просек од 23 до 25 степени во текот на денот, додека во текот на ноќта температурата се спушта и до 12 степени. Браната е изградена во 1970 година и е со височина од 60 метри, со што е една од најголемите лачни брани во Македонија. Бреговите на езерото се со бујна борова и листопадна шума. На рамнините се протегаат терени со разнобојни цвеќиња, шумски плодови и разни чаеви. Околу Беровското езеро природата истурила едно чудо благодети, природни убавини од кои застанува здивот. Долж езерото се протегаат голем број вили, кои што можат да се изнајмуваат со прекрасни терени за излет, рекреација и спортување. За надополнување на времето и рекреација околу езерото е изградена велосипедско-пешачка патека, а постои можност и за спортски риболов. После прошетките покрај езерото, застанавме во Берово. Со музеот го започнуваме запознавањето на градот Берово. Музеот е сместен во прекрасна зграда во самиот центар на градот, која е реконструирана во духот на оригиналната архитектура од крајот на 19 век, за која беровчани се сентиментално врзани, бидејќи е еден од најпрепознатливите елементи на градот. Исто така значајно е што во неа било отворено првото народно училиште, а бил формиран и првиот народно-ослободителен одбор за Берово. Историските поставки кои се сместени во музеот се состојат од документи и предмети кои што говорат за историјата на Малешевскиот народ. За настанокот на името Берово постојат повеќе верзии. Според една од нив, името Берово произлегло од тоа што луѓето се береле, се собирале на тоа место. Тука се собирале жителите на старите населби од околината и од другите малешевски села. Прекрасно уреден централен дел на Берово, со широки улици, пешачки патеки, зеленило на сите страни околу нас и се разбира неколку кафеани и угостителски објекти, во кои човек може да седне и да одмори и уз кафе и разни малешевски специјалитети да ужива во разгледување на центарот на градот.
Брегалница, втора подолжина река во Македонија, извира во густите шуми на Малешевските планини, источно од Берово, поминува низ Берово, па потоа се влива во реката Вардар. Од изворот до Малешевската котлина е планинска река. Откако ќе се спушти од Малешевските планини, Брегалница тече низ Беровската котлина и градот Берово, каде е мирна река со широк тек. Покрај Брегалница во Берово се изградени пешачки и велосипедски патеки, убави паркови и клупи за малку одмор. Берово е препознатливо по својата богата и специфична кујна, по единствените надалеку познати вкусови на храна, по беровското сирење, бел компир, кисело млеко, боров мед, буламач, леп печен на дрва, качамак со ребра. Ако решите да го посетите Берово, обавезно пробајте ја беровската традиционална кујна. При прошетките низ Беровско може да се најде набачила, односно планински колиби, каде што на традиционален начин се одгледуваат овци и може изворно да се види подготовката на надалеку познатото Малешевско сирење. Во пресрет на големиот христијански празник Успение на Пресвета Богородица, на 28 август Берово секоја година е жариште на културниот бран, кој ги обединува сите оние кои уживаат во етномузиката, вклопени во еден од најголемите фестивали на отворено во Македонија и пошироко, Етно плоштад фестивал. Етно плоштад фестивал ги пренесува и етно звуците на балканската музика, која дава допринос кон издвојувањето на сето она кое е карактеристично за самиот Балкан и традицијата која ја негуваат нашите соседи. Во Берово и околината има неколку цркви и манастири. Прв манастир кој што го посетивме беше манастирот Свети Архангел Михаил. Приказната за овој манастир започнува во 1818 година. Начинот на кој што е изграден манастирот е врзан со легенда, која вели дека во тоа време во Берово немало црква, па заради тоа беровци побарале од турската власт да изградат црква. Кога делегацијата отишла кај валијата во Радовиш, тој се согласил, но поставил 3 невозможни услови. Првиот бил црквата да се изгради за 40 дена, вториот покривот да не биде повисок од патот, односно да не се гледа крстот, а третиот услов бил свештеникот да ја даде својата најубава и најмала ќерка за неговиот харем. И покрај тешките услови, беровчани прифатиле. На 40-тиот ден стигнал караванот со војска испратен од валијата да ја земе најмалата попова ќерка. И навистина таа тргнала со нив на кај Солун. Но кога караванот дошол до Дојранското езеро, девојката скокнала од коњот и се фрлила во водата. Ја нашол некој овчар што го пасал своето стадо во близина на езерото. Таа се вратила во манастирот и во него се замонашила. Историјата ја памети како Евгенија, првата монахиња во манастирот. Денес манастирот е женски манастир, одлично сочуван из годините, со прекрасно уреден двор. На патот Берово-Беровско езеро имало црква посветена на Успение на Пресвета Богородица, која била обновена и прилагодена за монашки живот, па со тоа црквата е преобразена во манастир. Така за прв пат во Берово биле поставени почетоците на машкото монаштво. Тука, под сенките на липите, во непосредна близина на реката, е создадено катче погодно за молитвено тихување. А во центарот на Берово се наоѓа црквата Рождество на Пресвета Богородица, која е еден од препознатливите белези на Берово и центар на збиднувањата за жителите и посетителите. Црквата е изградена во 1912 година, а во 1930 година била изградена камбанарија. Историските споменици се сведоштво и аманет
оставен од претходните генерации, кои го посветиле својот живот за слободата, независноста и развојот на овој крај. Во градот и неговата околина може да се посетат повеќе историски споменици, како од времето на турското робство, така и од народно-ослободителната борба. Споменикот на водачот на разловечкото и крестенското востание, Димитар Поп Георгиев Беровски, на плоштадот во Берово, спомен плоча на местото на куќата во која живеел дедо Илјо Малешевски. Вашиот престој во прекрасната Малешевија ќе биде исполнет со прекрасни моменти и топло добре дојде од беровчани. Недопрената природа, традицијата, културата, единствените вкусови на храна сигурно ќе ве натераат да останете уште ден-два повеќе. Сместени во преубавите викендици или во хотели со традиционален стил, ќе можете да поминете прекрасни и незаборавни моменти. Она што го нуди Берово, треба да се види, да се доживее, да се почувствува. Чистиот и остар воздух со најголема концентрација на кислород на Балканот, здравата традиционална храна произведена на Малешевските планини, прекрасното Беровско езеро со природни убавини од кои застанува здивот, старите православни цркви и манастири, убавината на планините и шумите во Малешевијата, се одлични причини поради кои навистина вреди да се посети Малешевскиот регион, а пред се да се посети преубавиот град Берово. Довидување до следното видео, а до тогаш уживајте во нашите претходни видеа.